Нови загадувачи на воздухот во Кочани се регистрирани по испитувањата што кон крајот на ноември ги направила независна лабораторија, што беше избрана со тендерската постапка што ја организираше локалната самоуправа на Кочани. Добиените резултати покажуваат дека концентрацијата на PM10 честичките останува висока во старата индустриска зона, каде при мерења и во услови кога не работи компанијата Paper Mill има отстапување од граничните вредности. При тоа се регистрирани над 84 микрограми на кубен метар, што е за 35 микрограми повеќе од дозволената вредност. Меѓутоа, и во зоната лесна индустрија на улицата Крижевска е измерена концентрација на PM10 честички од 52 микрограми на кубен метар. Во периодот од 25 до 27 ноември, на неколку локации во Кочани се извршени мерења и анализи во животната средина на емисии во воздухот, стационарни извори на загадување и на концентрација на прашина, односно PM10 честички во амбиенталниот воздух. Кај четири правни субјекти се направени мерења на концентрацијата на загадувачки субстанции во отпадните гасови од емитер, односно од оџак, како и чадно-катрански број, што се создаваат при работа на котел за потребите на производствениот процес. Кај два од правните субјекти е регистрирано отстапување од граничните вредности, стои меѓу другото во лабораторискиот извештај. Добиените податоци од испитувањата ќе бидат испратени до надлежните државни институции за да преземат соодветни мерки. Онаму каде што ингеренциите се на општина Кочани, ќе постапува општинскиот инспектор за животна средина. Комплетните лабораториски извештаи се добиени со мерката за контрола, анализа, следење и информирање за квалитетот на животната средина, реализирани преку Општинската програма за заштита на животната средина за 2020 година. Истите резултати и се достапни и на граѓаните на Кочани преку веб страницата на општината.